Дискриминација кон бугарите била забраната културни клубови да се именуваат по докажани соработници на фашистичкиот режим, па поради тоа постоела сериозна загриженост кај Министерството за надворешни работи на Бугарија. Според нив станувало збор за еднострано толкување на историски факти, а целта била дискриминаторско ограничување на правото на здружување на бугарите во Македонија. Министерството за надворешни работи на Република Бугарија изразува силна загриженост поради измените и дополнувањата на Законот за здруженија и фондации и Законот за политички партии, изгласени на 2 ноември во Собранието на Република Македонија. Постои сериозна загриженост дека тие имаат за цел дискриминаторско ограничување на правото на здружување на бугарите во Македонија, зашто повод е еднострано толкување на историските факти. Оваа реакција доаѓа во моментите кога во посета на Битола е заменичката на бугарскиот претседател Румен Радев, Илијана Јотова, и тоа на денот на ослободувањето на градот од фашистичката бугарско-германска окупација, инаку според едногласно изгласаниот закон ќе се регулира именувањето на здруженија по спорни историски имиња, како што е Ванчо Михајлов, цар Борис III и најавениот клуб во Богданци цар Фердинанд, чие име доби негативна оценка од советодавното тело за употреба на имиња историски личности. Сепак оваа забрана, како да не важи за луѓето од Македонија кои тврдат дека имаат бугарска самосвест, тие најавиат дека ќе сторат се што е во нивна моќ овој клуб да биде отворен. Ние името не планираме да го смениме, ќе ги искористиме сите правни средства што ни стојат на располагање во државата Северна Македонија и ги црпиме сите правни механизми што ни стојат на располагање, да ги искористиме сите судски дистанци. И потом ќе одиме се знае кај. Во Европејскиот суд, Страсбург. Ако бидеме одбиени. И покрие негативната оценка од телото за употреба на имиња на историски личности, останува енигма дали сепак отворањето на ова здружение ќе биде забрането. Финалната одлука е во рацете на Централниот регистар.